Со 212 евра просечна пензија, македонските пензионери се далеку од најниските пензии во светот, но исто така далеку и зад највисоките. Можеби пореална е споредбата со пензионерските примања на нивните колеги од опкружувањето. Тука македонските пензии се повисоки од оние од Србија, Бугарија и Албанија, каде се движат од 190, 164 до 140 евра. Дури и во Чешка, во која пензионерите живеат со просечни 120 евра, или во Португалија и Полска со по околу 200 евра. Пензионерски рај во Европа и пошироко е Луксембург, каде просечната пензија достигнува близу 1800 евра. Во Норвешка просекот е околу 1500, во Холандија околу 1200, а во Нов Зеланд 1150 евра. Грците добиваат нешто повеќе од 500 евра месечна пензија, а бразилците по 204 евра. Тоа што е најбитно секако е што може да се купи со парите од пензијата во текот на месецот и дали може да се истурка цел месец со просечните 212 евра во двочлено семејство. Многу полесно е кога двајцата брачни другари се корисници на пензија, бидејќи средствата се удвојуваат, па има пари и за прехранување и за лекарства, но и за пошироките семејства. Во секој случај, може да се заклучи дека македонските пензионери и не се така лошо платени за својот минат труд. Проблемот е што во овие години на транзиција од пензиите не живеат само пензионерите.